Почна жетвата на лебното жито. Годинава работите не тргнаа на добро за жетварите. Дождовите ќе им го расипат родот, квалитетот може да потфрли поради влагата, ќе мора да ја продадат бидејќи нема каде да ја чуваат, а најмногу што сега ги мачи е ниската откупна цена. И по низата преговори не се постигна препорачана цена за пченицата, откупот почна со 8 денари. Зависи од, некои трговци нудат цена од 8 денара, нормално не се слагаат земјоделците, не ја дават. Меѓутоа, оваа година имаме многу врнежи, се појави нова трава, малку е влажна пшеницата и не знаат што да прават, затоа што ако ја чуват дома ќе се расипе, ќе се скапе пшеницата, ќе се намали квалитетот. Производителите бараат цена од 12 денари, толку пресметаа дека ги чини производството на 1 килограм. Мелничарите тактизираа подолго време, побараа пазарна цена, не препорачана цена. Пропусти во сета оваа работа, која ниту самите производители не знаат како ќе заврши, се направени во Министерството и Инспекторатот, кој не превзел мерки за да ги заштитат производителите, велат од Асоцијацијата на земјоделци. Млинарите ќе калкулираат со цената. Ќе ни дадат најниската можна цена што може. Ако имаше препорачана цена, а должност на Министерството, уствари поточно на инспекцијата, да ја контролира дали млинарите ја почитуваат одлуката на Министерството и дали има на сите откупни места, на пример, истакнато по која цена треба да се откупува пшеницата. А некои сигурно тоа нема да го почитуваат, ќе се јават и диви откупувачи. Денес министерот за земјоделство Љупчо Николовски рече дека жетвата што туку почнува и дека очекува цената да се зголеми, имајќи ги во предвид штетите од временските неприлики во регионот. Јас очекувам дека постојано ќе се зголемува и цената пред самиот откуп, нели, на пченицата. Министерството не може да објави цени во делот на производствените трошоци, заради тоа што треба да почне жетвата и треба да почне откупот. Во Штипско, просечните приноси кои се жнеат кај пченицата се од 2,5 до 3 тони од хектар. Во добри родни години, како што очекуваа и годинава земјоделците, а не се оствари, се жнееле приноси до 4 тони. Жетвата на јачмен во Штипско е при крај. Просечните приноси се до најмногу 3 тони од хектар. Јачменот се откупува по 9 денари за килограм, за денар повисока од онаа што сега трговците ја нудат за килограм пченица.